Најмалку 50 припадници на Исламската држава моментално работат на брисилскиот аеродром Завентем, на кој пред една седмица имаше терористички напад, објавија белгиските медиуми. Припадници на радикалната група имаат пропусници и можат да влезат во кокпитот на авионот, наведува белгиски весник. Во писмот од полицијата кои работат на аеродромот се наведува дека властите одзеле пропусници на неколку лица блиски на Исламската држава, но очигледно не на сите, особено не на оние кои се вработени во продавниците, оделенијата за чистење или за багаж. Нас не е јасно дека терористите со помош на своите шпиони ја тестирале безбедноста на нашите надлежни служби на аеродромот пред да тргнат во акција, се наведува во писмото на белгиската полиција. Минатата седмица на аеродромот Завентем и метростаницата во Брисел се случија неколку самоубиствени напади за кои одговорноста ја презеде Исламската држава.